Македонија има своје културни и историски вредности. Крушево е град кој се втемелил во историјата на Македонија. Дел од амбасадорите акредитирани во земјава за прв пат се во овој зимско рекреативен туристички центар на традиционалната новогодишно божична средба што ја организира председателот Ѓорги Иванов и на денешната презентација за Крушево организирана од Фондацијата за негување на македонското културно наследство. Оваа година ги подсети дипломатите на синоќешното обраќање председателот Иванов се навршуваа 10 години од кандидатскиот статус на Република Македонија за членство во Европската Унија, исполнети со реформи, работа и цврста увереност во нашата европска еднина, но и со непринципилни блокади на нашиот пат. Тоа е и долга работа и, и мислам дека ние сме ние сите поддржуваме, ја поддржуваме Македонија во ова работа. We are all together to listen what the president wants. Ние сме собрани овде заедно со другите амбасадори акредитирани за Македонија и тоа претставува одлична можност да се слушна пораката од председателот, а наша задача е истата порака да ја пренесеме до владите на земјите кои што ги застапуваме овде во Македонија и да работиме заеднички на патот на европската интеграција на Република Македонија. Амбасадорите по денешната прошетка низ градот убедени дека преку автентичната архитектура, црквите, музеите и спомен куќата на легендарната поп звезда Тоше Проецки, Крушево представува културно богатство кое ги спојува минатото, сегашноста и иднината.